Добро вечер. Почнуваме со новите настани за дневникот на Канал Плюс. Еве ги најавите за истите. Голем број од ромските ученици кои се запишуваат во основните училишта првите два учебни месеци не ја посетуваат наставата, поради тоа што со нивните семејства заминуваат на сезонска работа во други градови. Италијанското здружение на македонци цели 6 години работи на интеграција на македонските граѓани во италијанскиот систем, со единствена цел зачувување на македонскиот идентитет. Грижата за менталното здравје од екзистенцијален и спиртуален аспект беше темата на отворениот дебатен форум организиран од Йога Сојузот на Македонија и Йога Друштвото Штип. Средношколците од утре ќе кампуваат пред Министерството за образование и наука. Според статистиката на пленумот, досека повеќе од 18.000 средношколци ја бојкотираат наставата ширум Македонија. Нивните барања се да се врати стариот концепт на полагање на државната матура, да се стави во мирување законот за екстерно тестирање и да се укине електронското полагање на државна матура. Министерот за образование и наука, Абдулаки Мадеми, и понатаму останува глув на нашите барања за средба и поради тоа од утре во 10 часот ќе поставиме камп во паркот на новинари спроти зградата на Министерството за образование и наука. Најавија на денешната пресконференција од средношколскиот пленум. Тие ги повикаа сите граѓани да дојдат и да им ја дадат потребната подршка. Вчера вечер најактуелниот кафе бар во Штип, Angels Cafe, го прослави својот 5-ти роден ден. Посетеноста на лет 609 беше голема, а гостите задоволни од досегашното работење на овој кафе бар. По повод 5-ти роден ден беа издавани и пасоши од страна на Angels Cafe. Во ангелски стил, вчера вечер се прослави јубилејниот 5-ти роден ден на најелитниот кафе бар во Штип, Angels Cafe. Како што и беше најавено, главните пилоти беа македонски и странски диджеи, кој атмосферата во Angels Cafe ја направија на највисоко ниво. За уште поенергична забава и дополнително задоволство на присутните, пред самиот кафе бар беше поставена и макета на авион со боите и знамето на ангелската дестинација Angelsland. Жителите на ова рајско урбано катче својата резервација ја обезбедија со специјален пасош, изготвен од тимот на Angels Cafe. Посетеноста беше голема, забавата доловена, а позитивната атмосфера се ширеше до доцните часови. Градот Штип доби нова димензија на живот после отворањето на најпозитивниот кафе бар во општината. Веќе 5 години младите ширум земјава, особено во општина Штип, живеат модерен и квалитетен ноќен живот благодарение на Angels Cafe и целиот тим кој се грижи да обезбеди добра забава. Покрај многобројните претходни забави, организирани од ангелската дестинација, се надеваме на уште поголеми проекти од забавен карактер. Angels Cafe, како најголема урбана заедница, го движи забавниот живот кон се повисоки цели и ја добива целосната подршка од сите оние кои знаат како да се забавуваат. Уписите за учениците во основните училишта ќе започнат наредниот месец. Вкупно 587 деца треба да се запишат, од кои засега е неизвестно колку од нив се од ромското малцинство. Но по примерите од претходните години, она што е известно е дека голем број од нив првите два учебни месеци не ја посетуваат наставата поради тоа што со нивните семејства заминуваат на сезонска работа во другите градови. Надлежните институции се обидуваат овој проблем да го надминат со голем број работилни и средби со родителите. Неповолната социоекономска состојба на дел од родителите на едните основци од ромската заедница доведува до појава која се случува на почетокот на секоја учебна година, а тоа е сезонското работење во други градови, во кое учествуваат цели семејства, вклучувајќи ги и најмалите. Тоа доведува до фактот во месеците септември и октомври децата да отсуствуваат од училишната настава. Надлежните во општина Штип со овој проблем се соочуваат секоја година и преку средби со родителите се обидуваат да го надминат во интерес на непречен нормален тек на настава без оправдани изостаноци, секако во соработка со директорите на училиштата. Факт е дека во општина Штип се среќаваат одредени такви случаи, меѓутоа ние како одделение преземаме, значи согласно нашата регулатива, нашите задолженија, ги известуваме, ги едуцираме родителите и правиме се
за да ја спречиме ваквата појава. Како и секоја година, така и оваа ќе бидат реализирани соодветни работилници и средби со родителите од ромската заедница за нивните дечиња да бидат запишани на време и редовно да ја посетуваат наставата во училиштата каде ќе учат. Ставот на родителите по ова прашање е поделен. Дел од нив се согласни додека се на сезонска работа нивните деца да ги оставаат кај бабите и дедовците, со што редовно ќе одат на училиште. Имаме и семејства каде што нема кој да ги чува дечињата и се приморани значи да одат заедно со нивните родители, односно целото семејство, да работат за да можат да спечелат некој ден. Според Адемов, средбите со родителите даваат резултат и веќе се забележува намалување на бројот на деца кои отсуствуваат од настава. Што ќе се случува годинава, ќе биде известно во септември, кога ќе започне учебната 2015-2016 година. Советот на млади на Општина Штип работи во полна пареја. Изминатиот период реализираа повеќе активности кои се во интерес на младите во Општината. Советот на млади на Општина Штип неуморно работи за интересот на младите во Општината. Изминатиот период тие реализираа повеќе активности. Оваа година за прв пат Советот на млади заедно со Општина Штип покрена иницијатива за стипендирање на талентираните матуранти од Средното општинско училиште Колен Ехтенин Штип да аплицираат за една од трите еднократни стипендии во висина од 6000 денари. Исто така, вчера се одржа работилница посветена на Јапонија со цел младите да се запознаат со нејзината древна култура. Наредниот месец завршува проектот и јас сум лидер. Веќе од наредниот месец завршуваме со проектот и јас сум лидер, каде што и официјално ќе ги даваме сертификатите на досегашните тим лидери. Имаме настан кој што е поврзан со македонската традиција и култура, кој што ќе го организираме ние како Совет на млади за тоа како ние младите гледаме кон тој дел во Македонија. Ќе бидат поканети сите со граѓани на општина Штип, сите студенти да го посетат тој настан, бидејќи ќе биде една прекрасна вечер исполнета со толку музиката на македонската традиционална музика и сите работи кои што се поврзани со македонската традиција. Покрај овие активности во текот на овој месец Советот на млади ќе има отворен ден за сите граѓани. Затоа ќе ги поканиме сите млади да присуствуваат на тој ден, се со цел да дознаат повеќе за работата на Советот на млади, да дознаат за нашите активности, како да станат дел од Советот на млади, бидејќи се предвидени многу интересни семинари, работилници опити, како и во Општина Штип, така во Република Македонија и во соседните држави. Реализацијата на сите овие активности покажува дека Советот на млади работи со полна пареа за интересот на младите во регионот. Во Општина Делчево во тека завршната фаза од хортикултурното уредување на паркот помеѓу новата градска црква и спортскиот центар. Со оваа реализација Делчево ќе добие нов урбан изглед. Во тек се завршните работи од хортикултурното и партерното уредување на паркот помеѓу новата градска црква во Делчево и спортскиот центар на вкупна површина од 9100 метри квадратни. Во тие рамки е изграден и нов паркинг простор, а е поставен и соодветна урбана опрема, истакна градоначалникот Шехтански. Уредување на парк со изградба на нови партерни хортикултурни целини со места за седење и осветлување во површина од 9100 метри квадратни како дел од именуваниот проект со вкупен износ на чинење од околу 6 милиони денари. Изградува на паркинг простор со корисна површина од 910 метри квадратни. Со изградбата на овој парк, кој ќе биде дел од оваа целина, ќе се подобри состојбата со животната средина во централното градско подрачје по текот на река Брегалница. Истовремено, овој претходно запуштен простор ќе прерасне во репрезентативно место и простор наменет за одмор и рекреација за сите генерации. За реализација на проектите од комуналната инфраструктура во централното градско подрачје се инвестирани околу 9 милиони денари, од кои 2,4 милиони од грантови и донации, а 6,6 милиони денари од буџетот на општината. Освен она што во моментот се работи, досега се направени и следните активности. Општина Делчево интензивно работи на реконструкција на постојано детско игралиште долж улицата Кејн Ословодување во населбата Ново Делчево. Истовремено се работи и на уредување на простор за скейт парк и фитнес парк, но отворено покрај новиот парк до црквата Свети Кирил и Методи во центарот на градот. Станува збор за уредување на површина од 4100 метри квадратни со поставување на поголем број на елементи на урбана опрема, улично осветлување, хортикултурно и партнерно уредување со места за одмор и рекреација за сите возрасти. Градоначалникот на Општина Делчево Дарко Шехтански најави дека до наредниот квартал од годината ќе се продолжи со партерното уредување на новиот градски парк во Делчево, серотениските терени покрај Брегалница, а ќе има и негово современо електрично осветлување со изградба на нова фонтана. Во Општина Карбинци има стотина нежените мажи. Дел од ергените го бараат чарето во Албанија. Спремни се да платат за да формираат семејство. Градоначалникот на Општината ги поддржува граѓаните да донесат невеста од Албанија. Општина Карбинци и околните села полни со стари ергени. Општината има над 100 ергени. Која е причината за ова да биде вака? Дел од нив не сакаат да зборуваат пред камера.
А еве што мислат останатите жители. Да и до колку плата зима, кој учен да е добар, богат, ќе доја ќе се оженема, онака неќе. Па и на село неќе да живее, неќе никој да обработува земја. Иначе за друго шо? Само гледат да се на газда, ако е газда, колко да е стар ке се ожени. Пари шо му има? Пари да има да може да езектира. Чука е, пито би една женска има, така за останава, но се са мушкарци. Значи нема жени? Нема женски. Я тука имаше двоица, идва у Гртия се ожени, а я тая гъркинка. Нема женски, па дойде. А и от Албания, ама тия за пари се дойде месец. Зимо са си, за пари зема, облечка ги газдите и готово. Се дойде на 2-3 недели додека ги облечка. Со овој проблем е запознаен и градоначалникот на општината, кој вели дека ќе им излезе во пресрет на граѓаните и заедно со нив ќе оди во потрага по невеста дури и до Албанија. Имаат и нели побарано и помош од нас како локална самоуправа, како и јас како градоначалник, како би можело да ја помогнеме. Вие знаете дали во последно време е актуелно доведување на невести од Албанија од Мала Преспа. Ние како во општина Карвинци немаме баш добро искуство за ова, затоа што имаше, колку што имам јас информација, имаше 5 невести доведени од таму, но за жал тие си замина. Но со другите заинтересирани жители на општина Карвинци што разговараме, тие барат помош од нас во смисла на да ги однесеме до тамо, да ги ствараме контакти со жителите на Мала Преспа, или односно Република Албанија. Ние во тој дел излеземе во пресет. Сега во моментов договараме со неколку жители на општина Карвинци да заминеме тамо, да разговараме, да направиме еден обид, ако можеме нели успешно да се оженат, да донесат невести. Сепак проблем е и донесувањето на невести од соседната држава. Копија. Имамо мајсторска. И тај спирзгу за нас, со сфалкотет. Биде колко биде тука? Па, рода ме. Биде еден месец, абре-тюбра. Е, кидам тоа од Албанију. Кидам да вадам документација. Изгледи документација, се поврте, дори парте, сгепи, усред, никде го нема. Бега се. Друго момче. А, у мој прв брчет, у тај двор живееме. И зема на крцма, пустиме, сториме се, доведеле сна. Ама кога одиле там, тај на дружењата воду сестра, не мек женско да има. И си осумњалава како да нешто не уретјава, унако сумлива женска, доведува го тука, како би дебе да не надела. А, не ќе гороата. Пат од манжата гороа, други пут ќе дуат. Останатите општини, за да ги мотивираат граѓаните, со овој проблем превзимаат одредени мерки. Општина Лозово, не женетите и не мажените, ги стимулираше со 20.000 денари и доколку стапат во брак, ќе добијат 50 литри ракија и 100 литри вино. Во тек се подготовките за одбележување на 1 мај денот на трудот. Оваа година, за разлика од претходните, заинтересираноста за одбележување на овој ден надвор од државата е намалена. Меѓународен ден на трудот се одбележува на 1 мај во знак на почит кон жртвите на штрајкот што се одржа од 1 до 4 мај 1886 година во Чикаго. Традиционално на овој ден секоја година во повеќе земји ширум светот се одржуваат демонстрации во знакот на одбележувањето на меѓународниот ден на трудот. И во Република Македонија до 2006 година тој се празнуваше два дена, на 1 и 2 мај, а од 2007 година се празнува само еден ден. Во Македонија главно празникот не се одбележува политички и наместо тоа се користи како ден за екскурзии во природа. Покрај прошетките во природа на овој ден луѓето заминуваат на викенд надвор од државата, ги посетуваат соседните држави. Па вака кога ќе направиме една споредба меѓу 1 мај, Великден и 8 март, можеме да кажам дека 8 март имаше најголем интерес за организирани патувања. За Великден беше добро, претежно индивидуални аранжмани се продава, значи хотелски смештај, додека за 1 мај уште е рано, се чека последната недела. Најголем интерес има за Банско и за Боровец во Бугарија, понад
таму индивидуални хотелски сместување во околината на Солун, значи тука нешто на поблиску на море, и организирано има за Саранда, за Албанија, каде што турата е со две ноќевања, 3200 денара, има со една ноќевање во Паралија и посета на Меторите, таа е 2690 денара, и еднодневна тура се планира за 2 мај за Лутраки, каде што цената ќе биде 800 денара. Но и покрај ваквото одбележување на туристичките агенции, заинтересираноста за заминување на викенд е намалена за разлика од христијанскиот празник Великден и Денот на жената 8 март. Граѓаните не доволно заинтересирани за заминување на викенд во соседните земји. На 1 мај ја излеземе на природа со децата, со семејството. Па со другари, скара, пиво, така. Некаде со друштво на неколи вада. Може би, не знам, може за Грција кој е добро времето. Менталното здравје од екзистенцијален и спиритуален аспект беше темата на отворениот дебатен форум организиран од Йога Сојузот на Македонија и Йога Друштвото Штип. Акцентот беше ставен за грижата за менталното здравје. Йога Сојузот на Македонија и Йога Друштвото Штип одржаа дебатен форум на тема менталното здравје од екзистенцијален и спиритуален аспект. Отворениот дебатен форум ја имаше целта да ги едуцира граѓаните за потребата од грижа за нашето ментално здравје и како да се превземат мерки во однос на ова прашање. Секој од нас поединечно има одговорност на своето ментално здравје, вели доктор Јохан Георгиевски. Значи, добро ментално здравје без квалитетно знаење, тоа не е нешто кое што е еднаш дадено од природата и ние го имаме и како на послужавник можеме со него секогаш да се послужуваме. Колку сме повеќе одговорни, колку повеќе внимаваме на сите оние работи кои што се битни во нашето живење, значи одговорни и во однос на самите себе си, одговорни и во однос на нашата околина. Што се однесува до примената на йога вежбите, се добива позитивен ефект врз физичкото и психичкото здравје кај луѓето. Она што го предаваме на нашите часови, всушност е да ги обучиме луѓето да живеат долго, среќно и здраво. Тоа е накратка дефиниција она што го добиваат, инаку тоа е комплекс на техники кои ги работат и кои значи синхронизирани низ еден методолошки пристап влијаат на синхронизирањето на здравјето на луѓето на еден подолг период. Значи оние кои се бави со йога, значи ќе има добро здравје во суштина и целта е да створиме значи луѓе со квалитетно здравје кои ќе бидат прво добри за себе си, кои ќе бидат продуктивни на работа, кои ќе бидат добри во својата фамилија. На дебатниот форум кој се одржа во големата сала на општината, учесници беа врвни експерти од Македонија, меѓу кои и познатиот йога учител Павел Скхсанагас, доктор Јохан Георгиевски психијатар, йога професорот во йога друштвото во Штип Томе Биновски и доктор Благоја Георгиевски, исто така йога професор. Присутните има можност да поставуваат свои прашања. Йога Сојузот на Македонија и Йога Друштвото Штип веќе 9-ти пат одржаа отворен дебатен форум. Целта на првото македонско здружение во Италија е зачувување на македонскиот идентитет. Од пописот во 2011-та се предпоставува дека околу 90.000 македонци живеат во Италија, но реалната бројка е околу 120.000. Првото македонско здружение е основано во Канели, во регионот на Пјемонте, каде ни повеќе ни помалку се пребројуваат на список 8.000 македонци, најмногу од истокот на државата. Илона Захариева е првата жена основач на здружението која цели 6 години работи на интеграција на македонските граѓани во италијанскиот систем, но со една единствена цел – зачувување на македонскиот идентитет. Иако миграцијата кон ветената земја трае цели 20 години, сепак првите обиди за помасовно и поорганизирано здружување се од 2011 година, благодарение на неколку амбициозни луѓе предводени од Илона Захариева, жената која 2013 година го начека и првиот орден за заслуги од страна на председателот Ѓорѓе Иванов. Бидејќи ние сме овде, иако ова иселеничка група е многу млада, да кажеме, бидејќи ние сме прва генерација иселеници, меѓутоа, нашето мислење е дека оваа прва генерација треба да ги постави темелите, односно корените, на едно општо здружување на македонците зборувам за Италија, бидејќи ние живееме и работиме во Италија. Значи, оваа прва генерација треба да ги постави темелите за потоа младите генерации да имаат на што, од каде да почнат да работат.
Со пописот од 2011-та, само во регионот на Пиемонте официјално пријавени се околу 8000 македонци, но неофицијално, таа бројка е двојно поголема или плюс дополнителни уште 30%. Само во Канели се 1100 македонци, а во училиштето учат 206 македонски деца на возраст од 3 до 14 години. На ниво на регион се околу 15000 македонци, а на ниво на Италија со пописот од 2011-та се околу 90000 македонци, но се предпоставува дека реалната бројка е околу 120000. Меѓутоа, бројноста не е фактор која зацврстува позицијата на македонското здружение, затоа што младите и нови генерации најмалку од се знаат да зборуваат македонски литературен јазик. Со максимална подршка од амбасадата и конзулатот во Италија, Сдруженијето прави напори за воведување паралелка на македонски јазик, а со тоа создава квалитетна основа во остварувањето на главната цел. Го следите вечерниот дневник на Канал Плюс. Во продолжение проследете ги вестите од светот и спортот. Близу 2000 луѓе загинаа, повредени се најмалку 5000. Во силниот земјотрес кој вчера го погоди Непал, северниот сосед на Индија, се стравува дека бројот на жртвите може да расте, бидејќи дури сега стигнуваат подотоците од најоддалечените краеви на државата. На 26 април 1986 година експлодира реакторот во Чернобил. Светот стана сведок на најтешката нуклеарна катастрофа во историјата на човештвото. Експлозијата разгори оган кој гореше во тек на 10 дена. Близо 300.000 луѓе беа принудени да ги напуштат своите домови. Генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун ги повика властите во Индонезија да се откажат од извршувањето на смртната казна врз група лица осудени поради шверц на дрога. Од 10 осудени лица 9 мина сестрански државјани. Руски хакери минатата година упаднале во компјутерскиот систем на Белата куќа. Покрај ваквото кривично дело, тие ја читале и електронската пошта што ја испраќал и примал председателот на САД Барак Обама. Нов силен земјотрес со јачина од 6,7 степени според Рихтеровата скала го погоди денеска Непал, еден ден по земјотресот во кој животот го загубија повеќе од 2200 луѓе. Ревијалниот надпревар во мал фудбал на 28 април помеѓу победничката екипа од минатата година и припадниците од специјалната единица Волци ќе го најават почетокот на овогодинешниот меморијален турнир Миле Јаневски Џингар во Македонска Каменица, кој ќе се одржи од 4 до 21 мај. Општина Македонска Каменица секоја година го организира турнирот во чест на херојот Миле Јаневски Џингар, кој трагично загина кај селото Вејце Тетовско во воениот конфликт од 2001 година, а Средното општинско училиште во Македонска Каменица го носи неговото име и го одбележува својот патрон празник. Тој ден, како значен за општина Македонска Каменица, започнуваме со меморијалниот турнир Миле Јаневски Џингар. На 28 април ќе биде ревијалниот надпревар, а од 4 мај започнува со активности тој турнир. Ќе трае некаде до крајот на месец мај. На најмасовниот турнир во Источна Македонија, во кој учествуваат над 250 учесници, застапени се неколку дисциплини: мал фудбал, ракомет, кошарка и пинг-понг. За најдобрите, Општина Македонска Каменица и градоначалникот Дарко Митевски обезбедија и соодветни награди. Повеќе од 250 учесници ќе имаме на тој турнир, кој што е еден од најпопуларните во Источна Македонија. Како и секоја година, и ова година за најдобрите, од кои што ќе постигнат најдобри резултати во сите дисциплини спортски, и оние кои што постигнувале добри резултати на надправарите во основното и во средното училиште, ќе организираме, значи, тродневна екскурзија, како и секоја година, која што ја правиме во некоја од земјите во обкружувањето. Очекуваме огромна посетеност, како и предходните години. Се надеваме дека ќе имаме едни добри спортски активности во периодот на месец мај. Пријавувањето за учество на турнирот започна од 20 април, а ќе трае за мал фудбал до 1 мај, а за останатите дисциплини до 15 мај. Право на учество имаат граѓани и спортски екипи од Македонска Каменица, кои во својот состав нема да вклучат повеќе од 2 надпреварувачи од другите општини. Вчера во спортската сала на основното училиште Тошо Арсов се одржа надпреварот во ракомет, на кој се сретнаа ракометниот клуб Текстилец со Штип и ракометниот клуб Металург од Кавадарци. Денеска со овој надпревар ние завршуваме го надпреварувачкиот дел, каде чекаме еден друг резултат, дали ќе бидеме прво или евентуално второ место во групата. Ако освоиме првото место во групата, тоа е
А факт дека директно ќе одеме во завршниот дел на Final Four за државен првак на Република Македонија. Ако бидеме втори, се надеваме дека и втори ќе земе учество на Final Four како најдобро пласирана втора екипа, бидејќи ние моментално имаме само два пораза. Во другите групи имат два пораза и еден нерешен резултат и три пораза. Надпреварот заврши во полза на ракометниот клуб Текстилец, кој издвои победа со резултат 18-10. Денес во Штип, во спортската сала Јордан Мијалков, се одржа изборен турнир топ 8 во пинг-понг за младинци. Ќе се изврши на селекција на младите пинг-понгари, односно на добрите 8 пинг-понгари во Република Македонија, кои што треба да земат учество во репрезентацијата и учество на балканските и европските првенства. На овој турнир ќе земат, како што кажав, најдобрите 8 млади пинг-понгари во Република Македонија, односно има представници секако од домакинот на ново првенство, пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев, кој што е представник со 20 играчи, тоа са Петар Костовски и Костадиновски Филип, потоа имаме представници од пинг-понгарскиот клуб Работнички од Скопје, пинг-понгарски клуб Младост 96 од Прилеп, пинг-понгарскиот клуб Радовиш од Радовиш, пинг-понгарски клуб Рисови од Скопје. Сите учесници и тренерите на пинг-понг екипите очекуваат да победат со што би се пласирали и би учествувале и во репрезентацијата каде би ја представувале државата. Ја тренирам во клубот во пинг-понгарскиот клуб Скопје Рисови и тренирам 4 години. Го представуваме пинг-понгарскиот клуб Радовиш од Радовиш. И овде сме со еден представник, тоа е нашиот играч Венко Стојанов. И очекуваме квалитетен надпревар, ова е сепак топ 8, значи најдобрите 8 младинци од Македонија, така да се надеваме дека ќе биде во горниот дел од табелата нашиот представник. Во најдобар случај би биле пресрекни ако избори пласман за во репрезентација, така да имаме малку поголеми очекувања. На денешниот надпревар во пинг-понг, двајца надпреварувачи од пинг-понгарскиот клуб ги земаа првите две места. Првото место го освои Костовски Петар од Универзитетот Гоце Делчев, второ место Костадиновски Филип, трето место Григоров Мартин од клубот Ѓорче Петров Скопје и на петото место Јованов Кристијан, пинг-понгарски клуб Работнички Скопје. Првите тројца надпреварувачи ќе учествуваат во репрезентацијата на Македонија. Добар надпревар и заслужен пласман има двајцата надпреварувачи на пинг-понгарскиот клуб на УГД кои ги зазедоа првите две места. Денес на градскиот стадион во Штип Брегалница го совлада Силекс со 2-0, односно направи чекор напред композициите кои водат подалеко од ното, бегајќи му на Пелистер на големи 7 бода разлика. Нацев беше стрелецот на двата гола на денешниот дуел против Силекс. Во 8-та минута на преварот тој донесе водство за Брегалница, откако најдобро реагираше во 16-тникот по корнерот на Здравков и во 66-та минута повторно Нацев се најде во гол шанса и успеа повторпат да ја зацврсти победата на Брегалница. По одиграните денешни надпревари на 27-то коло, јасно е дека Вардар, Работнички, Шкенди, Аренова, Силекс и Металург ќе играат во плейофот додека Хоризонт, Турново, Брегалница, Пелистер и Тетекс во плейаутот. Резултати од надпреварите одиграни денес. Прва лига 27-то коло. Металург Тетекс 0-0, Брегалница Силекс 2-0 и Пелистер Ренова 1-1. Во последните 4 надпревари во пролетната сезона Брегалница достигна плюс 7 бода. Во рамките на 27-то коло останаа уште 2 надпревари кои ќе се одиграат во вторник помеѓу Хоризонт Турново и Шкендија и Вардар Работнички. Заврши вечерниот дневник. Посетете веб страната kanalplus.mk и информирајте се за актуелните настани во регионот и светот. Пријатна вечер!